ја презентирав нашата состојба врзана за евроинтеграцијата. Му ги објаснив на претседателот проблемите со кои што се соочуваме. Го потенцирав значењето на копенхашките критериуми за нашата европеизација. Заклучив дека тоа е наш природен дом, како многу пати и сега со тоа ќе завршам, географски, културно, ние од секогаш историски сме биле дел од Европа и тамо ни е местото. Она што го бараме е да бидеме третирани како другите, она што го бараме е да се концентрираме на реформските предизвици и да не ја губиме енергијата на ирационални прашања. Ги подвлековме важноста за владењето на правото, ефикасноста на институциите и стабилноста и предвидливоста и предвидливоста. Швајцарија придава огромна важност на мирот и стабилноста во Западниот Балкан. Овој регион е приоритет за нашата надворешна политика и среќен сум што гледам дека земјите во овој регион станаа посигурни во себе и постабилни во овие минати години. Европската интеграција, како што кажа претседателката, останува одлучен фактор за мирот и просперитетот во Западниот Балкан. Швајцарија одблиску ги следи европските перспективи на овие земји и ги поддржува во мера во која што е тоа наш интерес.